Ние опозитор тетер. Во синокешното издание на емисијата Клик Плюс, вице-премиерот за европски прашања Бујар Османи изјави дека граничниот премин Белановце Станчич се уште не е отворен бидејќи косовската страна нема интернет. Факт е што поле Косоворе се као еде Косован да еди, никош ни штет тијетар и цели дуат кет полиц. А та полиц нук кан интернет нга она е тюре. Не у кеми офруар интернет нга она јон. А та нук дуам прочуште сигурије, умунгон ветон интернете, каблеја е интернетет. Инаку камен темелникот за граничниот премин Белановце Станчич е поставен во јуни 2018 година. Тогаш беше кажано дека активностите ќе завршат до јануари 2019 година, но рокот беше пробиен, а границата се уште не е отворена. Предходно од Алијанса за албанците и дадоа ултиматум на владата дека доколку до 28 ноември не се отвори границата, тие ќе организираат протест. Ултиматумот на партијата уследи откако Османи во емисијата 10 минути изјави дека граничниот премин ќе се отвори на историски датум, но не прецизирајќи за кој ден станува збор. На 28 ноември лидерот на ДУИ Али Ахмети изјави дека отворањето на границата е само техничко прашање.